Хемиска кастрација и за педофилите во Македонија. Ова го предвидуваат новите измени усвоени на синокешната владина седница. Задолжително кастрацијата ќе се врши кај повторниците, а со дозвола за оние кои првпат го сториле делото. Новите законски измени предвидуваат и минимална казна од 12 години затвор. Подолга минимална затворска казна, доживотен затвор и хемиска кастрација. Надлежните го стеснуваат обрачот околу педофилите. Владата донесе нови мерки со кои продолжува спречувањето на сексуалното насилство врз децата. Покрај затворот, педофилите ќе бидат хемиски кастрирани, постапка која не е опасна по здравјето, а веќе се применува во многу светски држави. Ова е јасна порака до педофилите дека нема компромис кога се работи за сигурноста на најмладите, смета министерот за труд и социјала. Сторителот, односно осудениот на вакво кривично дело, ќе подлежи на медицински третман доколку даде согласност, а за сметка на тоа ќе му се намали висината на затворската казна. Меѓутоа, доколку е повторно го стори истото дело, односно доколку е повратник, медицинскиот третман ќе биде задолжителен за овие сторители, односно осудени на овие кривични дела. Досегашната минимална казна затвор од 8 ќе се зголеми на 12 години, а за тешките облици на сексуална злоупотреба на дете предвидени се и построги казни. Кај квалификуваниот облик кој се однесува за сторител кој приоблюба или друго полово действие врз дете кое не наполнило 14 години, настапила тешка телесна повреда, смрт или други тешки последици, или делото е извршено на суров и понижувачки начин, или извршено од повеќе лица. Казната затвор беше најмалку 10 години или доживотен затвор, а сега се предвидува најмалку 15 години казна затвор или доживотен затвор. Новите мерки ќе почнат да се спроведуваат веднаш откако ќе бидат изгласани од собранието, но нема да важат за веќе осудените лица. Како што најавивме во дневникот, правиме анализа на новите законски измени. Мој гостин вечерва е првиот човек на детската амбасада Меѓачи, господин Драги Змијанац. Добро вечер. Очигледно регистарот на педофили не ги даде очекуваните резултати, она што се очекуваше да се постигне на терен. Детската амбасада Меѓачи беше меѓу најсилните поддржувачи на воведувањето на ваква мерка хемиска кастрација. Очекувате ли сега да се намали бројот барем на луѓето повторници на извршувањето на делата педофилија? Силното залагање за стапување и лобирање на првата детска амбасада Меѓачи за построго санкционирање на сексуалните злосторници, родоскринувачи и педофили, посебно кон деца под 14 години, вродија со плод. 4 препораки беа 3 прифатени. И мислам дека на овој начин има можност ова патолошка појава да се стави под контрола, особено за рецидивизмот. Она што се залагавме беше прифатено медикаментна терапија или хемиска кастрација, минимум 15 години казна затвор, но не прифатија носење на електронски алки откако педофилот или ќе напушти институцијата затвор. Сметаме дека хемиската кастрација треба да биде задолжителна како мерка и тоа да се воспостави веднаш по напуштање на институцијата затвор, затоа што педофилот на тој начин ќе му се помогне да не го повтори делото, бидејќи детската амбасада се залага за секој повторен случај доживотна казна затвор, целосна изолација или чешкиот модел физичка кастрација како замена за доживотната казна затвор, односно намалување на доживотната казна затвор. Ова не е телесно казнување, бидејќи се делува на психата, односно психичкото расстройство што го има педофилот, бидејќи тој не е способен да го контролира нагонот или бидото, и на тој начин сметаме дека му помагаме и на педофилот, а воедно и на децата да не се повторуваат овие дела. Да, нема никакви здравствени опасности во однос на луѓето кои што го направиле делото, со оглед на тоа дека денеска се посочи што ќе им следува на сите оние кои што ќе извршат дело педофилија. Мислите ли дека ќе влие и на свеста на оние луѓе кои што шетаат по улиците и кои што имаат во план да направат вакво дело? Јас како што посочив, тие не може да го контролираат нагонот или бидото. Сигурно ќе се влие на нивното однесување кон децата, ќе се ограничи и нивниот пристап, бидејќи регистарот веќе функционира, хемиската кастрација ќе биде задолжителна мерка, ќе се казнуваат минимум 15 години. Ако и овие мерки не вродат со плод, како што кажав на почетокот, за секој повторништво, целосна изолација, доживотна казна затвор или чешкиот модел физичка кастрација која може да се замени со намалување на казната доживотен затвор. А
под услов. Исто така сметам дека е многу важно превентивно да се работи со децата во предучилишни установи, во училишниот систем, основно и средно училиште, за заштита и самозаштита и препознавање на опасни девијантни однесувања на педофилите, а исто така и сите кои работат со деца во институциите обврзно треба да го користат регистарот како датабаза за да знаат кого вработуваат и со кого ќе работат во најдобар интерес на децата. Може ли попластично за гледачите да објасниме која е разликата помеѓу хемиската и она и физичката кастрација? Со физичката кастрација дефинитивно се не способува педофилот да го повтори делото. Со хемиската мора голем надзор, стручен на лекарите, на центрите за социјална работа и на полицијата да вршат над педофилот кој треба на секои 3 месеци да се јавува, да ја прима медикаментната терапија за да се стави под контрола неговиот нагон и либидо. Што носи таа електронска алка која што вие имате предложена? Електронската алка сметаме дека прифатена. Електронската алка сметаме дека е доста битна за органите за прогон за полицијата, затоа што се лоцира каде се движи педофилот, особено педофилите знаат дека се движат таму каде што има деца, дали се тоа градинки, дали се училишта, дали се спортски клубови, на тој начин се детектира и може да се интервенира навремено ако има потреба да се отстрани педофилот од тоа место каде што има група на деца кои одат на училиште и родителите очекуваат да бидат безбедни и сигурни. И тоа веројатно е подобро кастрација од алка со оглед на тоа дека имавме регистар на Хемиската педофили, каде што беше познато каде има педофили во градот. Хемиската кастрација мислам дека ќе вроди со плод и сигурно земите како Чешка, Данска, Велика Британија, Германија, Јужна Кореја, Русија, Молдавија и Полска не случајно ја вовеле оваа мерка затоа што на тој начин ја ставаат под контрола која се повеќе и повеќе атакува над психата и развојот, правилниот раст и развој на детето, затоа што една од најтешките трауми на кои детето може да му се случи е сексуалната злоупотреба која остава некојаш и доживотен печат. Ова нема да се ваквите измени нема да се применуваат за оние лица кои што веќе издржуваат затворска казна. Кои се вашите очекувања? Не ми одговоривте на почетокот. Очекувате ли да се намали бројот на лицата кои што биле кои повтор пат го повториле делото? Да, очекуваме да се намали рецидивизмот, повторништвото, бидејќи во најголем број на случаи, да не повторувам, 70 до 80% педофилите го повторуваат делото кога се наслободат. Господин Zmijanac, јас ви благодарам, да се надеваме дека ќе имаат ефект овие нови законски. И благодарам до граѓаните кои дадат силен придонес, притисок да државните институции овие наши препораки ги вградат во кривичниот законник. Благодарам.